Тутунарите од иницијативниот одбор денеска упатија отворено писмо до лидерот на ДУИ Али Ахмети со повик да ги поддржи тутунопроизводителите и да помогне во решавање на нивниот проблем, зашто, како што велат, без негова дозвола во државата не бивало ништо. Писмото го повикуваме да се одважи, да помисли малце на земјоделците кои се и негови гласачи. Значи, да најдат заеднички начин во владата да го решат овој наш проблем, бидејќи проблемот не е решен. Проблемот само се одолговлекува. Слични писма од тутунарите ќе добијат сите политичари во државата. Значи, ние како иницијативен одбор ќе бараме од сите. Значи, првата наша изјава беше до премиерот, како најповикан во државата, господинот Али Ахмети, како партнер во владата. Ние ќе продолжиме да ги повикуваме сите, господинот Пендаровски, значи господинот на сите политички партии. Се со цел да се изнајде решение за оваа тутунарска проблематика. На ваков чекор тутунарите се одлучија откаку и по неколку протести и блокади состојбата со откупот на тутунот драстично не е сменета. Иста состојбата е на терен како што е и од почеток на откуп. Немаме некои видливи подобрувања, сем она што се успе да се спаси со одбитокот од 12%, 13 кој беше на стартот, сега се движи некои 5, 6 до 7%. Нова средба со министерот Хоџа и откупувачите тие ќе имаат за два дена. Потоа ќе знаат што и како понатаму.